Следува програма во која се пласирани производи. Добар ден и добре дојдовте во најновото издание на емисијата Отворено студио на О2 телевизија. И овој пат ви ветуваме многу забава, дружење и прекрасно попладне исполнето со музика и музички гости. Се разбира тука и нашата МАК ТОП 7 листа, за која можете да гласате на линкот кој ќе биде објавен на официјалната Facebook страна на О2 телевизија, веднаш по завршувањето на Отворено студио. Мои денешни гости ќе бидат Маријан Трпески и Горан Ивановски, попознати како Маца и Гоги од групата BC Генерација. Да не должиме, одиме со музичка пауза, па се враќаме во студио со моите денешни гости. Останете со нас. Слушаат мојот вокал, од град до град, па и во село, село, било каде и да оди визионеро. Разборови јак, не ја јасно на дело, види ме на бина како растам зрело, то не залета од бит на бит, нема да ме спречи ни криптони, за подоба рап знаеш и криптони, нема како него многу видови, држи да се ако пази лета ме, нема само доле да ме кудавте, ако се со мене само кажи је, тој до видов спаси все. Сега мога дига те, то ми зрим, тој до видов победи взема все, сега мога дига те, зен за зен, о сега само дига те, не супермен. Сега мога дига те, то ми зрим, тој до видов победи спаси все, сега мога дига те, зен за зен, о сега само дига те, не суперзен. Видим на дома ако нешто треба, тоа ја ми сака многу работи да сменам, може ми цел свет увиз да го кренам, видни ако фали атмосфера, ако се со мене знаеш горе си, не би оди против ако доле си, види ме докаде сум провери, прво сери, после гом на собери, на многу работи ја смени вредности, ако не ми веруваш, други праше си, и дупки су презент пополни, знам да га се повеќе од доволни, барам те квалитет, фетни ме, сакате ли тело, ей, фетни ме, ти треба ли на
naslovna slika je me. Si nas o mene, ajde ide me. Sada vola diga te ponizim. Dobro vidu pobedim zem of se. Sada vola diga te zezezem. Od svega sam uvijek pune sile me. Sada vola diga te ponizim. Dobro vidu pobedim spasim se. Sada vola diga te zezezem. Od svega sam uvijek pune super zem. Super zem, super zem, super super zem. Super zen, super zen, super zen. Tony Zen, eh. Super zen, super zen, super super zen. Super zen, super zen, eh, super zen. Tony Zen, eh. Vrzi se, dviži me, roka me, spremi se pak. Cijela zemlja se vrti, ja moram da ve vrtam vas. Site luge na noze i daj mi dva prsta u vis. Ako sakaš da me slediš, samo gore pogledi. Vrzi se, dviži me, roka me, spremi se pak. Cijela zemlja se vrti, ja moram da ve vrtam vas. Site luge na noze i daj mi dva prsta u vis. Ako sakaš da me slediš, samo gore pogledi. Sada vola diga te ponizim. Dobro vidu pobedim zem of se. Sada vola diga te zezezem. Od svega sam uvijek te ne superman. Sada vola diga te ponizim. Dobro vidu pobedim spasim se. Sada vola diga te zezezem. Od svega sam uvijek te ne superzem.
Почитувани гледачи, во ова издание на Отворено студио имаме гости од поинаков стил на музика за разлика од претходните емисии. Рапот е видна музика во која се рецитира и мора да содржи рими. Постои андерграунд и комерцијален рап. Во комерцијалниот рап спаѓаат оние артисти кои го прават тоа за пари, слава, публицитет, додека андерграундот се прави чисто од љубов кон музиката. Артистот ја презентира вистината, своето животно патешествие, инспириран од неисцрпните патеки на животот. А сега, почитувани, време е да ги најавам и моите денешни гости. На огромно задоволство, денес со мене се Маца и Гоги, од познатата фамилија, рап фамилија Биси Генерација. Добар ден и добре дојдовте. Добар ден, добро најдовме. Најпрво, како се чувствувате во студиото на Одва телевизија? Пријатно, супер. Баш уба атмосфера има во студиото, весела, да. Мило ми е. Маца, ајде да започнеме прво со тебе. Кажи ни нешто повеќе околу фамилијата Биси Генерација, кога е оформена, кои се групи изведувачи спаѓаат во оваа фамилија? Значи, двака. Биси Генерација, како екипа, е оформена од страна на Мече и јас. Значи, оформена е околу 2008-2009, тука негдека. Решивме да направиме, значи, покрај тоа ние што си ја имаме Bad Contract екипава, јас и тој, јас и Мече, решивме да направиме малу поголем состав, значи, од поите екипи, што мој да функционира, да видиме како ќе од различни стилови на рап, значи, не, да не е само underground или слично, туку повеќе стилови имат искомбинирани во Биси Генерација. Значи, во Биси Генерација, ти сме, како што спомнав, јас и Мече, Bad Contract, Црна тројка имате, Мики, Гоги и... И Бобс. И Бобс, ба, така? Не сме веќе активно, да. Како екипа, ама работиме... Друга ги имаме Уличен аспект. Black and White. Black and White, тоа Охрид. Охрид, Скопје се тие комбинација. Синан и Климент. Така, да. Синко и Климо. И од... Кој беа другиот? Другите се како соло артисти. Да, соло артисти, Змејко, значи ти имат... Психа, Славе, поздрав. Имаме, значи, многу појќе екипи. Не се само луѓе во кои настапват во Биси Генерација, току имаме многу појќе, значи, по широка бранша и луѓе кои не поддржват, сите тие се во Биси Генерација. Шо работат, да. Страница, фанпејдж, сите, да. Тие се дел од Биси Генерација. Маца, тоа за вашата група, сега нешто за тебе. Кои се твоите почетоци? На колку години започна со музика да се занимаваш? Искрено, јас отко знам за мене, се занимавам со музика покрај брат ми. Значи, брат ми слушаше некој продиджи, такви групи некој. Покрај тоа, со Мече сме инаку брачединие, покрај музикава и слично што сме тим. И се до едно ниво, значи, слушавме разна музика, се до едно ниво кој слушнавме од Тупак некој песни, знаеш, на времето. Славниот тоа беше, Тупак, да, да. Славниот Тупак, значи, легенда. Слушнавме некој песни од него и не бенди са начинов, значи, поинаков стил на музика, нешто такво. И решивме, значи, да пробаме нешто заедно, да направиме како екипа некоја, нешто да пробаме сами да компонираме и слично. Каква е сработката со Мече? Каков човек е Мече? Мече е цар. Со кратки збори, значи, да не ја должиме многу. Мече ти е цар, таков лик, значи, уникатен. Гора, најде да слушнеме неколку зборови за тебе. Од каде љубовта кон музиката и кога започна? Рап музика слушам, ете да речеме, цел живот. Активно почнав да се занимавам, значи, од 14 години да снимам, а текстови пишував дури во основно. Со снимање почнав од 14 години во нивното студио. Работев прво како екипа со Црна тројка, сега сум како соло артист, па спремаме некои нови работи, проекти, албуми, компилации. За тоа малку подоцна, да, ке ни кажеш. А која беше твојата прва песна? Па мислам дека се викаш Од љубов или есен, не можам да се сетам есен, точно. Есен мислам дека се викаше, да. Тоаш бевме Rap Family, друга екипа, ама брзо се распадна. Маца, која беше вашата прва песна со Мича? Искрено сега, тоа беше многу одавна, значи некаде 2000-та, 2001-та. Не бевме само јас и Мече, туку бевме малу поширок состав. Да, имавме украдена една песна од, не знам, што беше некоја игра од нешто. Такво нешто беше, некоја музика. Запад беше темава.
Ја снимивме на ДЕК, не знам дали знаете што е ДЕК, значи со касети и слично, тогаш немаше ваква опрема и услови немавме такви кои што имаме сега. Значи на радио со касета се снимивте? Не, нешто во тој стил, ама многу полошо, значи. Например, бевме 4-5 души, така бевме нешто. И мораше еден по еден да се снимет, значи тоа е интересниот дел. И ако еден сгреши, ти сите од почеток. А тој што беше последен на песна, обавезно грешеше, нешто со читање во имаше проблеми, така да траеше тоа снимање, тоа имаше и карање и ред други работи. Тоа не е така некоја мана, обавезно тој што снима последниот греши нешто. Валјда карма така. Карма некоја на биси. Маца, пред да го погледнеме видеозаписот за алкохолика, кажи ни нешто повеќе околу оваа песна и овај видеозапис, чие дело е, на кој локација го снимавте и кои сте се вклучени во овој видеозапис? Вака, значи, алкохолика... Тоа е голем проект. Да, значи, алкохолика испадна... И не е глума воопшто спотот. Да, испадна алкохолика да ја снимаме. Јас и Мечо бевме под дејство на алкохол, значи, ти текстој веко ги пишевме. И музика вако се праеше, значи, дури и дур снимавме бевме под такво дејство. Некако песна испадна... Од срце само. Од срце да би направена, знаеш, да не едеме кај ќе кажеме за политика и за ова и за она, туку песна испадна во моментот да се снимит. Кошо ја снимивме така све спонтано одеше, значи, видеозаписов го направивме со Зати, видеопродукција Зати. Купојдовме ние на самово снимање, директно од чаршија, значи, излезени, појдовме директно на снимање, сите црвени во очи, од алкохол и слично. Тие шо беа свежи. Да биде по-оригинална. Не да биде по-оригинална. Оригинал беше све таму, значи. Тие наспани шо дојда таму по црвена на лице место. Да, имахме таму за да ги дотераме, да ги нашминкаме за снимањето, да. Така да, кој учествуваја во биси генерација, во алкохолика, значи цела биси генерација и плюс екипава друштво што сме настрана од биси генерација, значи. Беше доста интересно снимањето, се снимаше во стариот дел на градов, па после се снимаше во рибниот ресторан, тие делој кај што се кафански и слично. Значи, све на све лудница испадна спотот. Дајте сега тука ќе направиме на музичка пауза и ќе го погледнеме спотот за алкохолика. Сигурна сум дека нашите гледачи ќе уживаат. Имам еден проблем, што кренам една голка, после голтам по цел ден. Не пијам редовно, но сум малку лабилен. 3 секунди сум добар, 3 секунди нестабилен. Во друштвото ракија мора некој да има, за загревање по една лјута. Брзо се прима, одбегавам да пијам, а мече стално има. Ми носи од некаде за да почнам да пијам. Ја се правам на 3,5, демек не сакам да земам. Одбегавам максимално, али душава ме тера. Кона шала, 1 литар, дуба трпне цело летна. Се светнав од 1, а 3 се направи зелка. Од ракијава сега ја сум на ред, да ја частам партијава, разправија почна, пошто многу сле се дере, нека јога дома му, на местото за пијење, натрвар во дигање на виното со инка, екипате се души, секој направен штикла, не е битно дали било грдо или има смисла, ја суживам во страјање, во остајте ме да пијам. Хрони фамилија, почеток на крвна линија, јас и меќа крвни браќа, мириса на комина, цело друштво кај се најновме, секој жива пијаница на ваквата вечер, завршеток во полиција. Слов, проблемите се небитни, лабаво релекс и крцкаме во MVP. MVP. Кулиркам ти в коп,
со литра, ја са пијам. Ја са пијам. Скопско моја љубав, најверна си остана. Кога ми е тешко, бейби, секога си достатна. Ти ми даваш љубов, зато јас со тебе останав. Ти ми даде крила и ме направи да постанам. Разни сранја, емоцији во душата. Секогаш со тебе, бейби, имам добра прилика. Гладко, питко, си вези ме му авече. Кашто има добри луѓе, не се битни парите. Оди ме, ајде, отвори се, напи се. Ловка е млада, дајте брак, ја турите да рапувам. Ели да си пеам, баба, баба, пеј ме во река. Опуштено е секако, вози си, мети си, дружи се и пеј си. Ми си е тука, пипкај си и сеј си. Само енергија, љубов и смеја. Од секаде бура, шаши се леа. Почитувани гледачи, продолжуваме со отворено студио на УДВА телевизија. За тие што покасно се вклучија, мој денешни гости е членовите на БИСИ генерација. Гоги, ајде ти кажи ни како ти лично го доживуваш рапот? Како го доживувам? Како девојка исто. Заедно се будиме, заедно жегнуваме. Како начин на живот. Значи, цело време со таа музика, на некој начин пораснав со таа музика. И то е како еден начин на воспитување. Совети преку песни, еден правец, еден начин на живот. Маца, ти си долги години со рапот. Ти како го доживуваш рапот? Што за тебе значи рапот? Преку срце. Преку срце, да. Преку љубов. Значи, љубов. Неам за нас е рапов како на секој човек што има некој дел од секој дневиево. Така ни е и нас рапов. Значи, ако денес не застанам јас да напишам нешто или ако не застанам да направам некој бит и слично, празнина некоја чувствува, знаеш, кој ти е одсутно тоа нешто од тебе. Така јас го чувствувам, значи, трапов. Како брачен пар. Да. Сопатник. Сопатник. Гоги, доколку би имал шанса да избереш артисто кој би соработувал, со кој артист од светот би соработувал? Со Лепа Брена. Не се шала. Со Зорица Брусник. Зорица сте појака. Можете. Би ми било желба да соработувам со Тупакама, затоа што е нели покоен Бог да опрости. Иначе ми е омилен рапер и дол во животот. Не само во музиката и во животот. Така да, ето нека е Eminem или Dr. Dre, 50 Cent, некој од тие. Или Rick Ross, дефинитивно. Маца, ајде да направиме една споредба на рапот од порано и рапот сега. Кои се негативните и кои се позитивните работи во споредба? Во Македонија или општо? Општо. Значи, вака, општо рапов во денешно време е многу измодифициран. Значи, генетски модифициран. Има многу елементи на драм и бејс. Значи, такви работи. Позитивно е да се експериментират со музика, според мене. Некако многу го мешаат со други стилови. Сега многу на поп е префрлен, на популярна музика е многу префрлен рапов. Тоа е тоа што не чинит, го губит полека, тоа искрено да. Тоа што го имаше. Али се од друг аспект пак е, на простори кокајна шо се, кај што е малку развиена таа музика, таа култура, е позитивно од еден аспект дека луѓе во дознаве дека постои такво нешто.
веќе не го сваќат рапов ко само еј ти теквит се собраа тројца и си зборуваат во една песна и ред други работи. Туку сеа малу на повисоко ниво е, на пример некој од овие што се македонски покомерцијални артисти, да не навлегуваме на таа тема, таа е доста длабока тема меѓу комерцијала и андерграунд. Да. На пример стил на музика. Значи, на пример, некои артисти од тие што се декларирани како покомерцијални, го имат истакнато рапов во јавност го имат веќе донесено. Тоа што некогаш било као зборвење, еве ги овие не знаат што прават, немет по паметна работа и си прават муабет, го донесоа на некој ниво кај што народов мој да ослушни тоа што се пеј во песниве. Така да имате позитивни и негативни, колку позитивни, толку негативни работи во години вен из рапов. Да. Мата, вие бевте дел и од фестивалот Алтернативно лето. Така. И во организација бевте. И во организација бевте, да. Да. Кажи ми како си поминавте, кои други групи беа, кои настапуваше? Па вака, значи според мене. Со зборење се опишувате. Да, според мене мислам. И ние бевме дел. Да, вие бевте дел, вие го имавте ексклузивитетот. Да. На Ало. Се надеваме сега дека да. И оваа година ќе го имаме. Оваа година ќе има Ало двојка, со сигурност, значи. Веќе е потврдено све, само кој бендо и како ќе биде, тоа во тајност ќе очуваме дур да излезе. Е, сега, околу организацијата, мислам дека по-перфектно нешто немат постојано за организација. А општо како фестивал, нешто така да, слично. Охрид да. Како фестивал, мислам дека е најекспонатно нешто досега што е десено на ваков стил на алтернативна музика, значи да. Само во име Ало, ви кажуваме дека Алтернативно лето Охрид. Значи, до сега мислам дека такво нешто, таков концерт не е направен во Охрид и е многу позитивно. За кој настапува, значи, Звезде Грајма настапува од Србија, дел од Звезде Грајма, пошто не можеше третиот член да дојде, дојдоа само Газда Паја и Палке. Многу јако поминавме со нив, значи, Тептен Океј Луѓе. Брука, исто бенд. Така, Пука Бенд Брука од Пука Козметика беа. Ние настапувавме како Бед Контракт, Јаси Мече. Аутор настапуваја и комунална хигиена. Поздрав до сите нив, многу јако поминатно. Имаше богата значи, програма. Богата програма, плюс... И локацијата беше локацијата баш Локацијата е стигурна, таква баш андерграунд да. За такво нешто, плюс скейтерите, што беа имаше награди, доделување на скейтери. Не знам дали бевте присутни да, на тоа. Да, бевме, да. Значи, доста уникатна работа и мислам дека вториот пат ќе биде доста полуба. Дали се знае веќе во кој месец ќе биде Алтернативно лето? Па, отприлика... И датумот, дали е веќе закажан датумот? Точен датум не е закажан. Отприлика негде ќе биде крајот на јули, почеток на август. Слично како минатиот пат, нели тогаш беше на кај 2 август, како беше? Не, 31 јули, мислам. 31 јули, да. Добре. Мислам, да. Значи, тука не дека, значи пак на туристичката да, сезона. Истиот период ние самите си го сакаме ради да. Тоа што тогаш има најмногу луѓе, тогаш може да го виде тоа што го нудиме. Да. Тоа е тоа. На кои други фестивали сте настапиле? И дали сте настапиле надвор од Македонија? На некој концерт да. Или фестивал? Да, јас имам настапено надвор од Македонија со истите, со Звезде Грајма, Србија во Змаево гнездо, значи тоа ти е доста андерграунд место, такво нешто, такво нешто во Македонија сигурен сум дека не постои некоја стара руина зграда од војната што беше бомбардирањето во Белград и таа ја имет искористено еден спрат како дискотека е така нешто и направено баш андерграунд. Прва лига. Други настапи екстра. На сегде низ Македонија. Тоа настапивте на во Скопје на Пиволент. Да, на Пиволент да. И таму беше. Таму како си поминавте? Лудница. Многу јако, значи, имаше доста интересни бендои, програмата беше многу богата, народ доста имаше пиво. Со големи количини. Во изобилство. Да, во изобилство. Програмата беше многу богата, значи, поздрав до Лујево од Пука Козметика, тие го организираја све тоа. Секоја чест, значи, перфектно го имаја направено. Други концерти, најмногу ми е останат во впечаток мене, еден настап од Штип. Штип имаше едно место, дом на млади. Таму го има уредено така, андерграунд, баш за рап, за хардкор, за таква, за алтернативна музика. Имаше интересни артисти вечерта. И ми остана некако во впечаток, например, Алкохолика, која пеевме цела публика. Наместо ние да слезиме долу, цела публика се качи на бина и слично, сите на памет, ја знае, ја песнава. Доста интересно.
Значи, настапувате низ Македонија по локали? Дали настапувате по локали? Каде публиката може да ужива во вашата музика? Ние најчесто имаме такви песни за во живо, на концерти и слично, на поголеми дешавки, али во секој случај... Новата програма да, и клубски. Да, имаме и клубски некои ствари. Настапуваме и по локали, ама најчесто на концерти. Со реформите во Биси генерација, новите реформи. Имаме нови реформи. Кои се новите реформи во Биси генерација? Клубската музика и клубскиот правец. Сакаме малу да име на некој друго. Затоа што е досадно, јас мислам, не кем да критикувам никого, него е малце табу тема веќе таа улица. 10 години истиот муабет улица едно друго, тоа е веќе табу тема станато и самиот народ си барат нешто друго, нешто поново. Сакаме едноставно да експериментираме, да пробаме некој нови. Насите има доволно депресивни теми и сакаат малце повесела музика, клубска да се забавуваат. Да. Маца Мече ми спомна дека спремате нешто крчката за на Српски пазар. Да. Да, имаме. Ајде нешто да ни откриеш. Два проекти на тоа, значи, за Српскиов пазар. Првиот е сега најскоро што снимавме една песна со брат Психо од Србија, од Ниш. Од Ниш. Доста интересна песна. Значи, дали веќе спремна таа песна или уште се подготвува? Па скоро готова е, чекаме уште, имаме за рефрен. Уште женскиот вокал. Да, женски вокал, да. Чекаме за рефрен. Имаше, вие имавте понуда исто за рефренот, па сега ќе видиме о том потом. Значи, чекаме да осредиме рефренот, да испадни тоа што го очеквиме ние од песна, па после ќе се спремат и видеозапис со сигурност за таа песна, зашто е доста интересна тема. Та многу спонтано испадна со работката, ама екстра. Во таа песна сме јас, Гоги, Мече и Психобрат. И ќе видиме на така сега со женскиот вокал што правевме муабет. Втората песна што ја спремаме ние Ало се викат песната. Значи, ја снимивме во текот кој беше алтернативно лето Охрид. Значи, тогаш ја снимивме песнава, ние со работка со Звезде Грајма, со Газда Паја и со Палке. За нејз исто спремаме видеозапис, само чекаме да дојд песнава на тоа ниво што ние го очеквиме. И кој ќе мислиме дека е правиот момент, тогаш ќе се пушти веќе. Какво е вашето мислење за нашата музичка естрада, Гоги? Па добро, дел кажав, малце ми е табу тема таа улица и затоа се префрливме на таа клубска музика, што се однесува до комерцијалата, значи секој рапер или без разлика секој музичар, секој артист сака да има публика. Не постои таков човек што ќе му убеди дека се занимава со музика, не сака да има публика и да е успешен и да имат на YouTube гледаност. Тоа ми е мене табу тема. И секој сака да биде успешен, да имат во шо поголем број публика, да е пуштен на телевизија, да е пуштен на радио. Секој артист сака да е успешен. И славен, така? Точно. Општо правиме за рап музика? Не, или општо, значи за музичката за нашата сцена? Сцена? Да, лошо. За нашата сцена. Лошо, лошо. Маца? Лошо, доста лошо мислам. Што мислите дека треба да се направи за повеќе да се истекне македонската музика наспроти српскиот турбофолк што веќе да избегнеме од Селендуријава? Од Селендуријата, значи. Да се освестат и таја музика што ја прае, значи, да спуштат малце тоа, пред све да ја прае од срце. Не знам, например, еве, ние имаме многу убави евергрини, така? Тие песни никогаш нема да умре, така? Еве, не се рап тие песни, ама ова денешно што го имаме... Катастрофа. Доста лошо и македонскиве артисти не може да испливат на површина ради тие што ги имаме со селскава музика, како Аца Лукас, Маца Лукас. Гоги, кои се твоите планови за воиднина? Каде се гледаш себе си воиднина? Дали ќе продолжиш со музиката? Воиднина, во блиски днина, за сад време се гледам дома да поспијам. Бурна ноќ. За музиката, па работам и планирам, имам некои соло проекти, имам со нив двајца, со Мече и со Маца исто така. Некој видео записи многу нема да откријам, ќе останам да видите изненадување. Не сакам да е така, не е време за да се најавит, кога ќе видите време, ќе најавиме, ќе пуштиме во етер. Сега не е време. Има доста работа уште. Рано е. Маца, вашите планови кои се за војнина? Дали спремате некој CD може би? Дали имате веќе на повидок некој фестивал, концерт? Вака, значи. Прво се спремат во Биси генерација. Има многу проекти. Се спремат многу албуми. Сега скоро излезе од Змејко. Змејко. Да. Поздрав и до него излезе албум Морал. Албумот Морал. Да. Доста добар албум. Така тој ни одбележа 2015-та. Да, препорачувам, на YouTube го има, да си го преслушаат сите кои се љубители на рап музика, да, и на хип-хоп. На Охридски. Да, на Охридски.
Од Bad Contract се спрема веќе долго време, од 2010-та, 11-та. Се спремаат многу работа. Да, се спрема еден албум Перфекција. Тој уште не чувствуваме дека треба да излези, зашто има доста осетливи теми на него. Самиот албум Перфекција ќе го доловит моментот кој треба да стигне. Ќе биде перфекција. Да. Се спремаат од Мече албум, соло албум од Мече и соло албум мој. Значи, мојот албум е све спремен, цел е снимен, е на два дела, но Сверату се вика, тоа е малу потемен. Пред да навлеземе во овие другиве, тоа е малу потемен албум. И очекваме сега да прво најверојатно ќе излезе на Сверату, само чекаме прав момент за сите тие работи да ги пуштиме во јавност. А дали може да очекуваме и свадба за брзо време? Како не, стоиш на нива? Ево, поздрав до мојата девојка. Поздрав три години, значи, сум во врска. Све е перфектно, ама уште е рано за свадба и такви работи. Па јас мислам дека веќе ти се годините, не е баш рано, ма. Не, така, баш, ајде. Биче, биче. Пред да го заокружиме нашиот денешен разговор, дали покрај музиката и работата, дали ви останува време за спорт и спортска рекреација? Апсолутно. За све имаме време. Апсолутно. За се. Покрај работа, музика, спорт, љубов, музика, се. Секогаш имал време за некој добар тренинг, некој добро трчање, малце зимава сме улежани, ама ќе се вратиме полека и на тоа поле. Да. Јас некако со спорт слабо стојам, али затоа имам 300 други работи и обавези, така да активни сме цело време. Спортуваме цело време, кога рецитираме ова со раце. Тоа е еден вид на спорт. Да, да, да. Јас ви благодарам за вашето денешно гостување во отворено студио на УДВА телевизија. Ве поканувам и пак да ни дојдете. Ви посакувам многу успеси, многу албуми, многу нови песни, видео записи. Ви благодариме што ме поканите. И ние ќе дојдеме пак. Со све ново што имаме, вие ќе бидите обавестени, ние ќе бидеме ваши гости повторно. Сакам само една порака да пратам до младинава, значи само да биде тоа што се, не да се истакве да биде нешто што не се. Секогаш ќе успее тоа. То брзо пропаѓа. Ако си тој што си во животот, ќе успееш. Ако не, нема ништо да биде. Така е. Ви благодарам. Бидете тие што сте. Да. Ви благодарам уште еднаш. Keep it real. Ви благодарим и вас. Почитувани, тоа беше се што подготвивме за ова издание на емисијата Отворено студио. Се надевам дека и ова неделно попладне нашата позитивна енергија ја пренесовме и во вашите домови. Не заборавајте да не гледате и наредната недела точно во 12 часот со нови содржини, забава и гости. Пред да се одјавиме, уште еднаш би ве подсетила да гласате за вашиот музички фаворит на линкот кој ќе биде објавен на официјалната Facebook страна на УДВА телевизија. Останете со програмата на регионалната телевизија О2. Имајте пријатен ден!